Чиста околина, хуманост кон социјално загрозените. На Меѓународниот ден на волонтерите, еколошка акција и донирање храна и облека. Здрава и чиста околина, хуманост кон социјално загрозените. На Меѓународниот ден на волонтерите се донираше облека и храна, а се спроведи и акцијата за чиста кисела вода. Инспирирани од сопствената волја, а не од желбата за материјална или финансиска добивка, со желба да се подигне свеста за волонтерството, неслучајно се одбра Домот на културата во општината. Волонтерите сакаат да го вратат во вистински сјај како собиралиште на млади. Ние имаме околу 100 волонтери во нашата организација и моментално околу 20 меѓународни волонтери преку програмата Erasmus Plus. Ние им примаме и испраќаме млади луѓе од Македонија да волонтираат во Европската Унија. Нашите теренски тимови, каде што ќе примат дојава дека има одреден инфективен отпад, кој што настанало од инјектирање на дроги, одат и го собират. Има голем прогрес и мислам дека се повеќе и повеќе млади, да речам, од 15 до 25-6 години, а и постари, сакаат да помогнат и без проблем се приклучуваат. Волонтерите делуваат локално и меѓународно. Вклучени се во хуманитарни активности во центрите за деца од улица. Да биде волонтер може секој. Најчесто донираме стара облека која што повеќе не ја користиме, за да не ја фрламе, нели, во кантите за отпадоци, поради тоа што таму ретко кога се рециклира. Стално кога имам постара облека или што не ја носам веќе, обавезно ја донирам во Црвен крст. Од секогаш сум сакала да помагам на луѓе, да учествувам во вакви акции, мислам дека е многу важно и за државата и за општеството. И општина Кисела Вода вклучена во хуманитарната акција. Донираа храна и чистеа во скопски расадник. Секогаш кога ќе има иницијатива од страна на граѓанскиот сектор, да се приклучиме, ние практично сме избрани од граѓаните и драго ми е денеска што и на нивна иницијатива и ние се приклучуваме. 5 декември Генералното собрание на Обединетите нации го прогласи за Меѓународен ден на волонтерите, за непроценливото влијание на нивните активности. Да се биде волонтер значи доброволно да се дава услуга. Над 17 милиони во светот денеска го одбележуваат својот ден.